Миграцијска треска во Западен Балкан. Дури 3 милиони жители во последните 10 години заминале во некоја од земјите од Европската Унија, покажува најновата анализа на Институтот за Европска политика на Косово. Најголемото раздвижување е регистрирано во 2015-та и 2018-та година. Податоците за Македонија покажуваат дека во периодот од 2008-та до 2018-та година заминале 258.020 жители. Првиот сериозен бран на заминување е регистриран 2015-та, кога земјава ја напуштиле околу 27.500 граѓани. Рекордот е направен лани, кога во ЕУ мигрирале 33.337 жители. 61,3% од македонските државјани побарале дозвола за престој во ЕУ, 16,7% нелегално заминале во еврозоната, а речиси 22% побарале азил. За поранешниот директор на статистика Дончо Герасимовски, бројката на иселени во ЕУ последнава деценија е загрижувачка, но вели бројот е далеку од реален, бидејќи луѓето заминуваат и во прекуокеанските земји. Рачунете дека тоа се 24.025 да ги заокружиме, кои што се само во 2018 во земјите на Европска Унија регистрирани. Меѓутоа, колку наши се заминати па со бугарски пасоши и се приватко-бугарски државини, друго прашање. Колку наши се заминати надвор од земјите на Европската Унија? Најгорливиот проблем останува иселувањето на младиот и високообразован кадар. Подобар живот, подобро школување и можност за унапредување се причините поради кои се повеќе млади се одлучуваат за билет во еден правец. Ниту една институција не располага со точни податоци колку луѓе ги напуштиле границите на Македонија. Затоа демографите апелираат што побрзо да се спроведе пописот кој ќе долови точната слика на демографските процеси во земјава. Албанија е лидер во регионот по бројот на иселени лица. За 10 години се иселиле речиси 1.250.000 луѓе, најмалку пак од Црна Гора 36.000 жители.